Избран најповолен понудувач за изградба на локалниот пат Берово, Црвен Брег, а Бланица. Според договорот, граѓаните на Берово за 3 месеци ќе добијат ова долго очекувана сопреќајна артерија, која од општината очекува да донесе унапредување од повеќе аспекти. Оваа недела во законска постапка е избран најповолен понудувач за изградба на локалниот пат Берово, Црвен Брег, а Бланица. Тоа е компанијата СД Транс. Според договорот, работните активности треба да почнат за 15 дена и рокот на изведба е 3 месеци. Информираат од општината. Беровци, туристи, корисници на тој дел, како што додадоја, ќе добијат нов пат за завршување на своите обврски. Исто така, туристите ќе добијат нова патека за шетање и нова побрза дестинација до популярната Бланица. Додадоја од општината. Сумата за патот од 15,4 милиони денари се обезбедени од Министерството за транспорт и врски, со одлука на влада од 14.12.2023 година.